Чија актерска кариера би сакал да ја имаш? На Атанас. На кого му симнуваш капа? Од глумците? Па, можда Сашко Коцев, Никола Ристановски. По една капа на двајцата им симнувам. Авионски билет во еден правец за каде? Можда Лос Анџелес. Која ти е омилена улога што си ја одиграл? Ромот Рамбо и кучето Роки. Што те вади од такт? Лажење. Како звучи Тино кога пцуе? Тино кога пцуе? Свеќе ја ти кажувам. Вајда ја ти кажувам. Атанас за брат или Сашко Коцев за братучед? Уф. Сашко Коцев за братучед. Пари или слава? Кеш. Како се додворува Тино на девојки? Мала, шо има? Имам. Затоа вака се додворувам. Што би направил со последните 500 денари? Шо со 500 денари ништо не можеш да направиш, ќе ги потрошам. Опиши се со три збора. Црни очи, црна коса, чесен. На кого од колегите сакаш да му удриш бокс? На само од мој театар. На Жаре би му збрзал еден бокс. Че да не е тука, Жаре да не ме види. Кој е најголем шмекер во Театар Комедија? Порано беше Жаре, сега Столе е најголем шмекер. Столе Мицов. Која песна ја нарачуваш во кафеана? Е, не нарачувам песна. Знаеш која? Не го знам името. Една ми се свиѓа, ама не го знам името. Нешто Жаре ме тера ги слушам тие кафанските. Још не свиче, има некоја таква? Та. Лила Филиповска или Маријана Станојковска? Маријана. Твој најголем кикс? Кикс. Што давам вакво интервју. Бринети или русокоси? Зависи од периодот, али сеа русокоси. Кое јадење си го пробал и никогаш повеќе нема да го пробаш? Не знам точно како се вика јадењето, ама она кинеското што е леп у чорба и вода плюс обично. Тоа не. Ајвар или малиџано? Ајвар. Со кого сакаш да се заглавиш во лифт? Не сакам да се заглавам во лифт. Никад. Кој светски актер би сакал да те глуми? Немам идеја. Стварно немам идеја. Не, нема светски актер што би сакал да ме глуми. Која навика кај себе највеќе си ја мразиш? Искрено. Квентин Тарантино или Стивен Спилберг? Тарантино. И да беше на мое место, со кого би направил вакво интервју? Со камерман. Што ми се смее цело време на одговорите.